Дуи не се откажува од Мендухтачи, иако тој официјално го напушти Европскиот фронт. Од Дуи велат дека ја очекуваат неговата поддршка во парламентот. Имам впечаток дека коалицијата Европски фронт ќе продолжи за сега да действува опозициски и во полн состав. Дали се плашиме дека ќе има и други протекување од Европскиот фронт по тоа што го кажува Изет Меджити постојано по медиумите, мислиме дека одговорен и одговорност за тоа што се случува и што ќе се случи во Европскиот фронт сносат лидерите кои што на политичките партии кои што го сочинуваат Европскиот фронт и самите пратеници, а не тие што од надвор се обидуваат да наметнуваат одредени тези во јавноста. Од друга страна, Тачи вчера во интервју за Клан кажа дека причината зошто останал досега во Европски фронт е за да не ги пропушти 100 дена влада. 100 дена се прекратки за правилно да се анализира работата на една влада. Причината зошто останав во Европски фронт е за да не ги пропуштам 100 дена влада. Но ете, сега со ДПА повеќе нема да бидеме дел од Европскиот фронт. Во однос на изјавата на вице-премиерот Изет Меджити, кој во неделата рече дека очекува дестабилизација на Европскиот фронт, и оти напуштањето на Мендухтачи е само почеток, Билјали Зендели рече дека одговорни за тоа се лидерите на партиите во коалицијата, а не тие што се надвор од неа. Од друга страна пак, Тачи иако излезе од Европскиот фронт, каже и дека Дуи го поразиле Влен во секоја смисла и нема сомнеш дека Дуи е политичка сила во земјата. Дуи има бројки, има пратеници. Дуи го победи Влен по бројност, по пратеници, по се. Но не сакам да навлегувам во овие прашања, бидејќи тие ќе мислат дека јас се занимавам со нив. Никој не може да ме убеди дека Влен е појак од Дуи. Никој. Дуи може дури и да наметне некакво дејство за уставните амандмани, затоа што мислам дека имаат капацитет и можат да изберат форма. Се уште не е познато како Мендухтачи ќе действува во законодавниот дом, бидејќи таму се уште нема стигнато известување. Неговото место како пратеник во собрание беше откако влезе во коалицијата со Дуи.